градинките и новиот бран на COVID-19. Ако беше епидемиолошката слика како во градинките во државата, ние ќе бевме среќни. Голем дел од родителите се скептици. 10.000 места не се пополнети, само на партија се запишани децата. Илјанници други, молат и чекаат ред. Треба во нормална држава да има места за сите деца да се запишат во градинка. Нова иницијатива доуставен за укинување на мораториумот за градење во центар. При крај сме со одговорот за иницијативата доуставен, каде што јасно ќе дефинираме од каде ја црпиме ние таа правна сила за да доможе да донесеме таква одлука. Од градежната комора тврдат дека представката не е нивна, но се согласуваат со неа. Инвеститори и градежни компании можат да инвестират во периодот од 3 години 1 милиарда. Омбудсманот отвора постапки за дискриминација, но не е ефикасен, оценува граѓанскиот сектор. Делува, функционира, го почитува законот, меѓутоа не испорачува резултати, тогаш не можеме да збориме дека си го исполнува мандатот, односно целта на неговото постоење. Прашањето колкави се ефектите од тоа колку тој успева, кога констатира дискриминација во одредена област, да ја сам да го санира тоа право, исто така се коректни.